Покрај обврските кои ги има како мајка и сопруга, Вики Филипова наоѓа време да работи и на нејзината музичка кариера. Таа деновиве снеми нов спот кој е во соработка со Инпродукција. Вики Филипова скоро 19 години живее и работи во Германија, но секоја прилика ја користи да дојде во родната Македонија за да сними нова песна и видеозапис. Инаку таа и покрај бројните обврски како мајка и сопруга во Германија, успева да го усогласи сето тоа и преку песната повторно да биде активна во музичките води. Па јас сум релативно години излезена од Македонија, 18, 19. Па како тече сега јас, како, да речеме, познат, популарен пејач од време во од моите 18 години, настапи натака навака, турнеи по Австралија 95-та, Франција 94-та, Германија и таму и ваму насекаде. И кога се случи ситуација, еве, да останам во Германија, тоа е некако судбина. Така. Никогаш не сум имала желба, меѓутоа, ето, се случи тоа судбинско. Така. Да. И што се случи? Работев по дискотеки по Австрија, по Германија, работев викенди само. Потоа дојдоа на свет дечиња и јас, еве, како мајка, како жена, така, сакав да бидам со моите деца. Така. Покрај нив, не сакав на никого да ги оставиш, да ги оставам, така, да ми ги чува. Да. И така се направи пауза, мислам, тоа е намерна пауза направена, така, од мојата, да, кариера. Од 5 до 7 години, мислам, беше паузата. Меѓутоа, не ми е криво и не се, така, кајам поради тоа, зашто бев и сѐ уште сум покрај моите дечиња. Тие сега се малку поголеми, ја разбираат мојата љубов кон музиката. Едноставно, како што додава Вики, сѐ што слуша таа, слушаат и нејзините дечиња, од кои едното, помалата ќеркичка, е повеќе насочена кон музиката. Вики неодамна сними нов видеозапис за песната „Змија“ во соработка со Инпродукција.